Значи, здраво на сите и добре дојдовте на вториот вебинар по повод неделата против лажни вести со наслов Запомнете интернетот памти. Овој вебинар и односно настанот е организиран од Институтот за комуникациски студии во рамки на неделата против лажните вести. Неделата во основа гледано заврши, меѓутоа поради интерес за вас учениците, овој вебинар го правиме денеска. Имаме еден час предавање, ќе има интерактивни делови, на крај секако ќе ви дадам тест. Нели, како добри ученици, знам дека сите успешно ќе го решите, но не мора да се исклучувате, не се секирајте, ова е се, знаете, само на еден начин ќе го систематизираме. Одиме по ред да видиме агендата за денешното предавање, односно денешниот вебинар, кој на крај секако ќе биде интерактивен. Како комуницираме онлайн, знам дека сите комуницирате онлайн, малку вовет во едно нешто што се нарекува хайбер хигиена, како интернетот памти и дали може да заборави, комуникација и дружење во времето на COVID-19 и на крај прашања и одговори. Како комуницираме онлайн, за ова нема многу да зборам, единствено ќе ви ја покажам оваа слика, односно 10 нивоа на интимност, односно денешната комуникација. Сите вие најмногу го посакувате првото, значи првиот начин, а тоа е значи во личната комуникација и потоа сите останати модерни и не толку модерни. Не верувам дека некој од вас пишува писма, исто како што мислам дека ретко кој од вас користи имејл во вашата меѓусебна секојдневна комуникација, повеќе сте кон значи Facebook Messenger, социјални медиуми, Instagram, спојки, чатови и слично, со тоа што некој од вас можеби е активен и на Facebook става статуси или на Twitter пишува постови, каде што нели вие го изразувате вашиот став, меѓутоа на општата јавност и на општата популација е останато да може да ги гледаат вашите ставови. Ова низ годините делумно се променило, меѓутоа секогаш останува истото, некогаш се менува медиумот, па така SMS пораките ги заменивме со инстант пораки по различни месенџери, а писмото го заменивме со имејл, меѓутоа сепак основниот дел е, значи од една страна е живата комуникација, од друга страна е вашето изразување преку социјалните мрежи. Вовед во сајберхигиена, ова сметам дека е важно, иако ако сега поставам анкета и ве прашам дали вие поседувате мобилен телефон или дали користите месенџер или дали користите некаков друг начин на инстант комуникација, повеќето од вас ќе ми одговорат, односно резултатот ќе биде повеќе од 100%, затоа што можеби дури некој од вас ќе каже дека има повеќе од еден мобилен телефон или дека можеби некој од вас користи повеќе од еден месенџер за комуникација. Па дури еве последните денови сите знаете, порано постоеше нели Инстаграм и неговата комуникација по приватни пораки, месенџер и неговата комуникација по приватни пораки, но бидејќи и двете се во собственост на Facebook, од пред неколку дена на сите ви излезе едно прозорче во кое ви каже дека од денеска ќе можете пораките помеѓу двете мрежи да ги разменувате. Па затоа сајберхигиената е потребно да ја дефинираме и е потребно да разбереме зошто е таа важна за нашето присуство на интернет. Сајберхигиена има една доста штура дефиниција, меѓутоа всушност аналогијата истата е онлайн аналогија на личната хигиена и ги опфаќа вашите секојдневни навики, повремени проверки и општо однесување потребно за одржување на вашето здравје онлайн, односно на вашата безбедност како корисник онлайн. Ова типично во комерцијалниот свет вклучува и неограничено на кристинген огнензит, ажурирање на вирусни дефиниции, безбедностни сканирања, одржување на лозинки, нешто за што денеска и малку ќе повеќе ќе зборуваме, ажурирање на софтвер, резервни копии и лични податоци. Сепак, за вас во сите овие категории, може би најважната е одржувањето на лозинките, бидејќи сите овие социјални комуникацијски алатки користат најчесто лозинка како начин за најава. Што сакаме да спречиме и што зошто е ова многу важно, многу често повеќето од вас можеби ова сте го приметиле, има обиди од вас да особено ова се случува по имејл, меѓутоа истото е видливо и на Facebook и на Messenger и така натака, е спречување на така наречен фишинг, односно рибарење. Концептот на фишинг е обид да вие
бидете измамени и со помош на таа измама за вас да се дознаат информации како што се вашите лозинки, банкарски сметки, лични податоци од корисници кои потекнуваат како сигурен избор. Значи, ваши, може би се представуваат како ваши пријатели или може би имаат некаква друга концепцијска примена. Нападите обично доаѓаат по имейл, иако морам да признам дека во последно време многу слични напади се случуваат и преку социјалните мрежи, особено преку месенџерите, кога на некој ваш другар ќе биде акаунтот компрометиран и потоа од него се праќаат кон сите пријатели пораки во кои нели вашиот другар во наводници се обидува да ве натера да кликне за некаков непосакуван линк. И не постои дефиниција кој све може да биде предмет на фишинг. Хакираните информации потоа може да се користат за пристап на важни сметки, може да резултираат со кражба на идентитет или финансиски загуби. Еден типичен имейл што може би сте го виделе вие, не е толку интересен, меѓутоа гледате како некоја сајбер полис од Интерпол ве повикува и веднаш ви вика дека треба да дадете некакви информации. Оно што е интересно е дека во ова имейл порака има еден линк, тој линк вие не знаете каде носи. И исто така, во гледате доле во десниот кош, документот внатре има некаков доцикс документ кој веројатно е злонамерен софтвер со цел да биде искористен врз вашиот компјутер. Она што предметувате е дека имејлот е пратен многу рано во утрото, околу 3 часот горе, и идејата е дека со помош на страф и итност вие ќе бидете целна измама. Еве кои се сите проблематични во оваа порака места. Најинтересно е веројатно ова последното Кайбер Полис, односно гледате дека овој господин Джон, како шеф на некоја Кайбер Полис, вас ве повикува на распит. Веројатно господинот Джон не проверил и не е свесен дека во Македонија кај нас се вика МВР, и обично кога ве викаат во МВР, особено за вас нели кои може би се уште не сте полнолетни, обично господинот полицаец тропнува на вашата врата и така ве комуницира, не праќа имејл со чудни атачменти. Најчистиот и најстрашниот случај со ваков фишинг го имаме слушнато многу одамна и станува збор за Џон Подеста. За оние што не учели историја или може би не ги интересирало, Џон Подеста бил еден од главните во кампањата на председателските избори минатиот пат, односно бил одговорен за сите комуникации, и господинот Џон Подеста во тој момент добил порака која личела како да е Gmail, гледате личи на Gmail, кажува дека некој го има вашиот пасворд рано утрото во 8 часот од IP адреса од Украина, на каде што внатре има плат линк, променете ја вашата лозинка. Подеста во невнимание, од стрес, од умор, несвесно кликнал на врската и ја променил својата лозинка, или барем така, он поверувал дека променил лозинката, всушност тој во реалност веднаш му ја дал својата вистинска Google лозинка на Fancy Bear, еден од хакерите, и потоа во Wikileaks во октомври се појавуваат сите мејлови и сите работи во врска со неткоректната кампања за председателските избори. Како ова успеало? Ова успеало затоа што некогаш имаме недоволно познавање како изгледаат линковите, затоа што има визуелна измама, како што видовте, пораката од Google личеше како да е Google, и затоа што најчесто таргетира ограничено внимание. Корисниците никогаш не успеваат да ги забележат сите безбедносни индикатори или нивното отсутство, и има еден момент на итност кој ве тера и ве држи под притисок, и на тој начин успева да од вас го постигне ефектот. Како може да се заштитиме од оваа работа? Прво треба да бидеме сигурни дека нашите лозинки се безбедни. Ова за вас како ученици е многу важно, оти повеќето од вас несвесно или помалку свесно става многу небезбедни лозинки, а многу лесно вашите другари или некои други лица може да ја погодат лозинката па да постираат место вас на Facebook и слично. Насоката за подобра онлайн сигурност, односно како треба бидат лозинките. Се кажува дека лозинките треба да бидат добри. А за да бидат добри, треба да ги исполнуваат овие 4 услови. Прво, да бидат јаки, тоа значи да имаат најмалку 12 знаци, за да не можат да бидат пробиени, да бидат уникатни, например, лоша работа ќе биде ако лозинката за мене е моето име Владислав, никогаш да не се споделуваат,
Значи, не би сакале да ги давате лозинките или да ги на други да ги користат, и од време на време би сакале да биде истата, истите лозинки да бидат променувани. Основните лозинки за основните настави како се прави јака лозинка е таа да содржи 12 знаци, да вклучува големи и мали букви, да вклучува броеви символи, да се состои од помалку популярни фрази каде некои букви се заменети, например, буквата А може да се замени со мајмунче и слично, а кај слабата лозинка се состои само од една компонента, се состои од лични податоци, например, вашата дата на раѓање, година на раѓање и слично, името на вашето миленице, се состои од соседни бројки и букви, кверти N23, кои се првите 6 букви, првите 3 цифри, е многу лоша лозинка. И еден ризик кој несвесно го правиме, бидејќи не сакаме да паметиме лозинки, да ги користиме истите јаки лозинки на секаде, па ако случајно се случи да некогаш таа лозинка биде пробиена, всушност, вие сте целосно експонирани, односно има ризик на сите места да ви се најават со истата таа лозинка. Постојат специјални онлайн и офлайн алатки кои генерираат пасворди. Еве еден пример, меѓутоа како што може да забележите, кога ќе ги активираме сите овие функционалности и ќе побараме лозинка од 12 карактери, добивате горе, гледате на сликата, една доста комплексна, проблематична лозинка, која не би сакале или многу тешко ќе може да ја запомните, па може ризикувате да ја некаде запишете, со што самата јака лозинка веднаш ќе направите премногу слаба лозинка. Секако на помош тука се различни дополнителни алатки кои веќе ги имам и во мобилен телефон и на компјутер, а тоа се најразлични менаџери за лозинки или најава со отпечаток на прст, со лице и слично. Другиот начин е секако да најдете начин како ќе ги запомните лозинките, затоа што ќе знаете како ќе се креираат, па не мора да ги памтите толку, односно ќе ги памтите лесно, а нема да мора ги запишувате. Една паметна работа што постои е да проверите дали вашата сметка е компрометирана. Ова е еден сайт, Have I Been Pwned, кој работи на принципот на тоа дека они собираат податоци од сите јавно достапни пробиени лозинки од светот, имаат неколку милиони, и со внесување на вашата имейл адреса тука може да видите дали може би на вашиот стар Yahoo акаунт од пред 20 години имейл адреса, со имейл адреса некоја од Yahoo.com, лозинката била многу едноставна и била пробиена и потоа јавно достапна за сите. И потоа, нормално, ако оваа лозинка ја користите на друго место, би било препорачливо веднаш да ја замените. Оно што мора да внимавате, многу од вас ќе одат на сајтот, ќе, еве го и адресата, ќе внесат имейл адреса и ќе добијат податок дека нивната имейл адреса не е најдена во базата. Тоа е добро, меѓутоа тоа не значи дека треба да бидеме опуштени кул, и дека треба да продолжиме со можеби нашата небезбедна лозинка, тоа е само показател дека до моментот не протекла информацијата, односно не е јавно достапна вашата имейл адреса со таа лозинка у некоја од базите и затоа се не е додадена, односно не е активна на сајтот. Е, сега има неколку организацијски политики про сабер хигиена, ова важи делумно и за вас, особено јас ќе ја потенцирам овде втората точка и третата, значи ризикот на USB уреди и одржување на хигиена на мобилни уреди. Првата работа, одите на улица и наоѓате пред вас iPhone 11 и нормално сакате да го земете и ќе се прашате дали сакате да го потоа нели вклучите во вашиот компјутер и што може да се случи. Меѓутоа има еден поголем ризик што почесто се случува, тоа е вашиот телефон е празен и вашиот телефон очено му треба да се наполни батеријата и вие го замолувате другарчето да го приклучи на USB-то на лаптопот или на компјутерот. Без притоа сте свесни дека повеќето телефони дефолт се закачуваат како USB медиум на компјутерот и има ризик и телефонот да се зарази од компјутерот, ако случајно на компјутерот има некаков вирус, но и обратното, телефонот да го зарази компјутерот. Од друга страна, многу е важно да знаете на вашите мобилни уреди, каде што имате стотици апликации. Просечно моментално кажуваат луѓето дека имаат барем 100 апликации на Android или на iPhone, да навистина знаете која апликација што прави, што пристапува. Постои голем број на апликации кои во форма на обична батерија, како флешлайт, ги копира сите целиот именик или сите ваши пораки и слично и ги праќа некаде таму далеко. Друг важен момент што треба да го збориме е ризикот од јавни од Wi-Fi. Повеќето од нас, кога ќе влезат во кафич или во ресторан или некаде, веднаш сакаат да се закачат на јавното Wi-Fi и
најчесто бараат нели лозинка за истото, меѓутоа треба да сте свесни дека јавното Wi-Fi не секогаш е безбедно место за комуникација и дека може да бидете предмет на најразлични несакани последици и доколку внесувате некакви податоци, морате да се обезбедите дека нели она зелено катанче горе секогаш фиксно за да се заштитите од злонамерно преземање на податоците. И на крај интернет на нештата или IoT. Многу од вас може би дома имаат паметен климатизер. Јас дома имам паметен бојлер кој преку Wi-Fi, преку апликација го контролирам од мојот мобилен телефон. Јас навистина би сакал да бидам сигурен дека нели бојлерот е закачен на вистинската Wi-Fi мрежа, на домашната Wi-Fi мрежа и дека само јас со мојот телефон ќе може да го нели контролирам. Не би сакал да дојдам некој ден дома и да го најдам бојлерот на 100 степена или баш кога ќе очекувам дека бојлерот е полн со топла вода да биде скрос прасен. Еден пример како изгледа небезбедно работно место ова или вашата соба, ако во неа моментално учите од далечина и еве што се не е како што треба тука. Сепак ова важи повеќе за бизнис заедницата, меѓутоа сепак начинот на чување на новчаници, лозинки на екран, клучеви и од различни ствари и растрлан лаптоп како на сликата не е баш паметно. Е сега, што да правите доколку ви ја хакираат сметката? Прво треба да знаете одредени знаци дека сметката ви е хакирана. Најчестата, најчестиот знак е променета лозинка, односно вие веќе не може да се најавите на Facebook. Вториот знак е, нели, чудни пораки кои можеби вие ги праќате кон вашите пријатели или неочекувани пораки за ресетирање на лозинка, вие знаете дека не сте го побарале тоа. Можеби некој од вашите контакти ќе ви се јави на телефон и ќе каже бе што постираш глупости на Facebook или необични IP адреси уреди и пристигачи кои ќе видите дека се најавени. Сите овие апликации доле ви покажуваат од колку места и од колку телефони сте најавени. Што треба да правите во тој случај? Значи прво немојте да паничите, значи затоа што паниката како што видовте во случајот со Џон Подеста ќе предизвика од вас да бидете под стрес и да направите дополнителна некоја грешка. Потоа имајте начин како ова најчесто значи дека оние алтернативни имејл адреси кои ги бараат сите модерни системи треба да бидат на вистина имејл адреси кои вие ги читате и до кои имате пристап или доколку имате начин да нели ја споделите одговорноста, тоа да речеме го имате Facebook и некои други социјални мрежи каде што со помош на ваши пријатели или ваши контакти можете да извршите ресет на лозинката. На крај секогаш ако не се чувствувате баш сигурни, побарете помош од вашите другари кои се можеби поискусни во областа, побарете помош од вашите родители и општо пробајте да го решите проблемот. Дополнителни насоки, односно како се обезбедува комуникација и кореспонденција, ова го ставив тука не за тоа што вие работите во бизнис секторот, ова го ставив тука затоа што некои од вас за да уживаат од некои од благодетите на пример на Netflix користат VPN-и со цел да направат виртуелна приватна мрежа, односно да се представуваат дека доаѓаат од нека друга држава. Тоа е многу кул и тоа е добро, меѓутоа постојат одредени ризици и затоа најпрво би сакале да сватиме што значи VPN. VPN е значи еден шифриран тунел кој вие и вашиот компјутер или мобилен телефон го представува како да е присутен некаде на интернет и ова се користи многу често за да речеме можете да се представите дека моментално се наоѓате во Англија, во Америка или некаде во Европа со цел да нели можеби имате пристап до некој содржина. Ова е добра работа и генерално VPN е безбедна работа. Јас лично секогаш кога сум на мрежа која не е мојата домашна мрежа или мојата мрежа на Финки, како нели човек задолжен за безбедноста, секогаш прво креирам еден VPN до дома за да бидам сигурен дека барем сум нели до таму безбеден на домашната локација, потоа за било кој мој административни активности на факултетот, како IT инженер на Финки, правам нов VPN од дома до Финки со цел да бидам сигурен дека навистина само јас имам пристап до податоците. Е сега има појава на одредени апликации и односно некои VPN сервиси кои ви даваат оваа активност без пари. Врз база на овој сервис The Best VPN и анализата на политиките на приватност, треба да разберете дека не постои бесплатен VPN и дека секогаш има проблем, односно има цена на тоа што вие го користите тој бесплатен VPN, а тоа е веројатно вашите кориснички податоци, бидејќи ако видовте преходната слика тука, всушност се што оди на интернет поминува преку тој серверот за VPN, така да вие буквално може да бидете следени. Ова се 9 популярни
бесплатни VPN сервиси кои веројатно ги продаваат вашите податоци. Ако ги користите, јас искрено ви советувам да престанете да ги користите, бидејќи сите ваши податоци и сите ваши информации се предмет потоа на продажба и може да бидат злоупотребени. Нормално може да постојат и други, меѓутоа овие се најпопуларни и сигурен сум дека од овие тука 9 барем еден користите. Е сега, квиз. Овие логоа ви се многу познати. Нема да ви спрашувам кое што е, затоа што знам дека со 100% ќе погодите, односно ќе добиете чисти петки. Меѓутоа треба да знаете друго во однос на овие програми за размена на пораки. Значи, факт е дека овие сите ги користиме. Некој користи една, некој две, некој три, некој сите четири. Само да ги дефинираме, првото горе плаво лого е Messenger, доле розово лого е Viber, горе зелено лого е WhatsApp и најдоле е Telegram. Она што може би треба да знаете, овде го нема Instagram, иако може исто да го додадеме. Меѓутоа, Messenger, WhatsApp и Instagram се нели на Facebook, другите се на комерцијални компании. И со овие четири има одредени проблеми кои сега јас ќе ви ги покажам, кои можеби ќе ве натераат да сватите дека не сакате по нив да пратите пораки. Јас за првата работа ги следи платоците за маркетиншки цели од на Messenger, јас лично бев сведок ново, односно ми се случи мене. Еден од моите пријатели кој го изгубил мој телефонски број, ме замоли да го напишам телефонскиот број во Messenger во порака, значи директна порака меѓу мене и него. Јас го напишав целиот број, значи и верувал или не, добив неколку повици од компанија од Србија, кои за маркетинг цели ми се јавува да ми понудат, не знам, држачи за монитори, некои такви работи, затоа што веројатно видова дека сум од областа на IT, па сметаа дека може би сега би требало да имаат пристап и едноставно мојот телефонски број, иако беше споделен на некој начин безбедно помеѓу мене и мојот другар, всушност дојде дека Месенџер го следи и како таков го маркира како телефонски број, го поврзува со мене и потоа го продаде за маркетиншки цели. Така да немојте да праќате никогаш такви информации по пораки на тој начин. Viber има друг проблем, има побезбедни начини, меѓутоа серверите има сервери сместени во Руската Федерација и за оние што малку може би следеле или не толку внимавале во Русија, за да имате инкриптиран собрак, мора да им дадете клуч на властите за декрипција на пораките, тоа значи дека всушност целата комуникација на Viber, што оди по серверите на Viber во Русија, всушност не е воопшто безбедна и може да биде лесно декриптирана тамошните власти. WhatsApp, многу популарен во Европа, меѓутоа, за жал, се добија неколку страшни информации за него во последниот период, тоа е дека постојат извештаи за можна замена на клучевите за криптирање од страна трети лица и можна за блокирање на програмата. Значи, владини институции имаат можност да деактивираат функционирање на WhatsApp во нивната мрежа и постојат, значи, она замената на клучеви, значи дека всушност комуникацијата помеѓу двете страни, односно вие и вашите другари, може би не е секогаш безбедна. И последната програма, Telegram, иако е многу фавена дека утра безбедна, безбедна е само во така наречен секрет чат режим и има уште еден проблем. Оваа програма има затворен изворен код и никој не видел какви се безбедносните политики, дали воопшто има енкрипција, па малку е дискутабилно дали воопшто по некои случувања и некои немери во некои земји, дали воопшто Telegram е безбеден и во секрет чат режим. Е, сега доаѓаме до најинтересниот дел. И јас лично ќе ви покажам, бидејќи ова прашање беше и насловна водечка, да речеме тема на ова денешен вебинар, како интернетот памти и дали може да заборави. Прво, ако ве прашам дали од некој од вас испаќал слика по Messenger или по некој друг instant messaging систем на своите другари, сигурен сум дека тоа сте го направиле, тоа го правиме секојдневно, брзински сликаме документи, праќаме по Viber, вие праќате различни пораки и слики по Messenger, постирате слики од Instagram, од Зедисонца, кафичи, забава и така натака. Меѓутоа, може би треба да се запрашаме што се случува со овие слики, односно каде овие слики потоа се чуваат и дали може да се избришат. Малку од вас, а бога ми лично и јас, никогаш не земам, целосно го прочитам
оној долг досаден легален текст кој се нарекува услови за употреба или terms of service, односно во кој кажува дека јас како корисник на Facebook, како корисник на Viber, како корисник на Instagram, како корисник на Twitter, всушност се што ќе постирам и сите медии кои ќе ги постирам остануваат во собственост на таа компанија која го користи, го креира сервисот, токму затоа може би и бесплатен сервисот. Меѓутоа, оно што е поинтересно е што потоа никој не може да знае дали ако нешто што сум го постирал како текст или како слика, и ако ќе го избришам од мојот Facebook профил, или ќе го избришам од Messenger, или ќе го избришам од Viber, или ќе го црнам од Twitter како објава, нема никакви траги дека истите навистина трајно ќе се избришат, односно на прашањето дали може да заборави нешто интернет, одговорот е не, се што е ставено на интернет за секогаш останува таму, само прашање на време и прашање на желба и труд некој тоа да проба да го ископа од различните архиви и соодветно да нели може да го прикаже. Дури има и наменски сајтови кои помагаат во оваа насока, со тоа што постои се вика Internet Web Archive, тоа е сајт кој ви нуди вас опција да видите постари вези на одредени сајтови со цел да бидете поинформирани. И ова некогаш е практично кога одреден сајт драстично ќе промени својот изглед и вас ќе ви требаат информациите можеби од стариот сајт. Затоа треба да бидете многу многу внимателни што ставате на интернет во однос на пораки, слики и бидејќи иако можеби тоа го споделувате само помеѓу луѓе кои ги познавате, не сте свесни дека тоа навистина така ќе се случи. Во продолжение, јас сега ќе ви дадам пример со самиот себе. Се пребарав самиот себе на Google Images и еве што добив. Гледате пар слики. За дел од сликите, например, јас прво, сите овие слики се реални слики од мене или од мој постови на социјални медиуми. Интересни се што дел од нив всушност се појавуваат по портали, значи и оно што се дел од статии, и дел од нив се директно земени од презентации или од документи од конференции. Оно што може би е најинтересно, во долниот десен агол, гледате, ја учествував на една виртуелна конференција минатата недела, односно пред 6 дена пратив твит на кој од домашни услови нели покажав како се учествува конференцијата. Гледате дека таа слика, иако постирана пред само 6 дена на Твитер, веќе ја има во базата на слики на Google, а тука ќе видите и навистина некои постари, например, на таа слика од Твитер, горе имате слика каде што сум јас кај Дарко Лудиловски на гости во емисија, и ова е слика од пред 15 години. Исто како што гледате некакви тековни други слики со различен таймлайн, и оно што може би за вас е најинтересно е прво сликата од мојот Твитер не е интересна, меѓутоа горе една мала вертикална слика, значи тука ќе видите дека всушност со тоа што јас сум поставил порака, сум на некој начин изложил и некое друго лице, бидејќи на сликата станува збор за личност која исто е медиумски популарна, но со самото тоа што јас нели сум го твитнал, сум покажал дека го познавам или каде се наоѓа во моментот. Од другата страна, од десно ви покажувам слики, односно ви покажувам пребарување на сајтови, значи ќе видите најразлични работи, ќе видите значи одредени мои статии кои јас ги имам пишувано на факултети, ќе го видите дека имам Facebook, ќе видите дека имам некакви пишувања во Фокус, но оно што е многу интересно, бидејќи случајно јас го носам исто име и презиме со мојот дедо, ќе видите дека ќе излезе една слика, ќе излезе една статија, односно ќе видите дека Google не секогаш нели правилно не споредува, па во овие резултати ќе излезе резултати, односно од историјатот или CV-то или на мојот дедо, и доле нормално ќе видите дека Google веќе знае дека ако јас пребарам Владислав Бидиков на кирилица, дека ако пребарам и на латиница ќе најдам уште повеќе, и со кликање на овие линкови доле ќе видите и многу повеќе детали. За мене нема многу на интернет, морам да признам, се малку бев непријатно изненаден, само 8 страни има Google, очекував повеќе, но сепак во него има доволно и еве ви доказ дека ништо не се заборава. Ви потенцирам, значи гледате Twitter, гледате објавувања каде што сум ја спомнат од факултетот, но оно што е најинтересно е најдоле, ќе видите слика од нешто многу многу одамна,
од далечната 2001, кога ние дискутираме за некаков информатички проблем, односно како да се средат, како да се среди проблемот со партициите, кој Google го архивирал од некоја група, не знам, некој од овде присутните знае што се Usenet групи, односно начин на комуникација уште пред форуми и пред Facebook и Instagram. Меѓутоа, сакам да ви покажам дека архивата, односно знаењето на, само на Google е најмалце до 2001 година, што е па едни далечни 19-20 години. Сликите поставени на Facebook и Instagram, колку да ги бришите, секогаш што стануваат на вашите сервери. Коментарите напишани на сликата и вашите коментари општо исто така остануваат таму. И нормално приватни информации, ви кажав како и не ви сакале. Дори ако внимавате, јас кога постирав како помина конференцијата, гледав на бирото да нема ништо видливо, што нели би можел да издадам одредени приватни информации. Е, се година малку понатака, нешто ново, нешто за вас многу важно и што е директно поврзано со сите овие работи и нешто што сите го нарекуваат нормално, новото нормално, и што на вас младите, искрено, мислам дека ви е голем предизвик и голем проблем и би сакал да го искористиме потоа крајниот дел од овој вебинар за една кратка дискусија како треба да се подобриме и како треба да реагираме во ова ново време на COVID-19. За почеток, веројатно сте го виделе ова, значи јас мислам дека е добро да го знаете. Може би ова ви го кажале родителите, може би ви го кажале врсниците, може би ви кажале баба и дедо, но треба да знаете зошто е важно се носат маски, затоа што математички проблемот, не знам дека сите не сакате математика, некои од вас имаат други желби и други интерес, меѓутоа многу е важно да знаете дека носењето на маска навистина ви го намалува ризикот и тоа многу кратно, затоа што од 70% веројатност на пренесување, може да дојде до 1,5%, а бидејќи вирусот е таков каков стое, видовме и сами дека ние можеме да бидеме преносители, а да немаме никакви симптоми, преносењето на маска би требало да биде добро и да штити и вас, и вашите другари, и вашите дома, и сите околу вас. Е, сега, зошто ова го кажувам? Затоа што ќе набројам низа на активности кои сега, заради ситуацијата со COVID и за сите работи, може би, променија на својата форма и ќе ви понудам алтернативни начини како дело времето правилно да го насочите. Седење во парк, да, се случува седење во парк, да, се случува навечер, додека вашите родители не го знаат тоа, да, се случува и вие не носите маски. Ризикот е голем, се случува и треба да размислите. Не треба да не седите во парк, меѓутоа треба да седите на начин на кој ќе бидете малку на дистанца, ќе имате маски, а сепак ќе може да се дружите. Нормално сега, реално, доаѓа зима и сметам дека седењето во парк природно ќе мора да замре, па затоа ќе треба да бараме алтернативи. Седење во кафич, тоа е нели може би алтернативата, меѓутоа треба да бидете свесни дека нели кафичот е затворен простор, иако сите викаат дека имате отворени тераси, ради зимата повеќето луѓе ги затворија, потоа имате тука големена количина на нели димот цигари и не е баш пријатно, но тоа не треба да спречи да седите во кафич, особено ако кафичот има убава тараса и ако времето надвор е сончево, пример, вчера беше супер, денеска веќе не е баш така окей, ама нели малку облачно и ќе биде се полошо и полошо, меѓутоа можете, нели, кога тоа го правите, да го правите на начин на кој ќе бидете на дистанца, зашто го кажувам, бидејќи седењето во кафич, пиењето кафе и носењето на маска не баш нели се директно совпадјат. Барем до сега ја не сретнат маска која обезбедува да пиете кафе и да ја носите. Меѓутоа, сепак, ако имате голема дистанца меѓу вас, од барем половина метар и два, и седите по помали групи, и ако е тоа навистина отворен простор, ризиците се значително намалят. Журка, и кога имаше журки, беше ризично, сега веќе нели официално нема журки, меѓутоа, тоа е нешто што поден период за вас, иако како млади луѓе обожавате да одите на пожурки, во зависност од возраста, е нешто што ќе треба да го избегнувате, затоа што навистина во журка не јас не гледам начин како може да имате дистанца, дури ако носите маска. А и журка со многу луѓе со маски, не знам, оцем ако не е Халовин, а Халовин колку што паметам и натиот викенд помина, не ми е баш нели концепт. Собирање дома, ова е нешто што
ќе се случува и се случува, и не е толку страшно, доколку сепак другите мерки ги почитувате и доколку на вистина во процесот на тоа внимавате, на бројот на контакти. Значи, ако вашето друштво, ако сте ограничен број на луѓе, ако секој од вас внимава, ако секој од вас нели ги применува мерките и во одредени моменти сте во помал број собрани и се собирате дома, тоа би било сосема фајн. Настава онлайн, ова знам дека го правите, ќе мора го правите, јасно е зошто мора да биде онлайн и зошто се повеќе ќе биде онлайн и сакаве да признаеме или не, ќе мора да учите онлайн за да добиете оценки онлайн. Спремање за тестови испрашувања од многу ваши врсници слушнав дека изминатиот период малку е пеколна атмосферата, дека на вистина професорите брзаат да ве оценат, испрашуваат, даваат тестови, наставни ливчиња, писмени и дека вие треба да се спремате за тестови и целото ова што треба го правите дома, сами, затворени, нели преку со комуникација онлайн предизвикува одредени несакани дејства, па да имате чувство дека сте заробени и затворени, имате проблеми со биоритам, па не сте сигурни дали нели не се случува да легнете во 11 или во 12, за да станете во 6 и пол 7 за нели одите на училиште. Едноставно деновите ви се целосно испревртени и со тоа нели не сте сигурни дали денеска е среда, дали утре е вторник или може би ова е све еден долг март месец од 250 дена. Како може да ги надминеме овие предизвици во новото минимум COVID-19? Е малку спорт. Значи, добро е пешачење, добро е возење плочак и добро е некакво спортување кое може да биде на отворено и кое нема големо групирање. Вон школските активности, музика, уметност, значи учите да свирите гитара или друг музички инструмент, творете, цртајте на дигитално на таблет и сите тие активности, бидете продуктивни, комуницирајте, значи постојано комуницирајте, првенствено онлайн. Значи, комуницирајте, бидете во контакт со вашите дома, седнете на ручек заеднички, одете, прошетите се некаде на планина заеднички, едноставно, искористете го времето за да го победите на чувство дека сте заробени и затворени. Знам дека вашата возрастна група тоа го на некој начин го чувствува многу тешко. Читете книги, читете литература, читате нешто што преходно сте посебно го читате, не го видите. Гледате серии, тоа не е тука напишано. Имајте курсеви за нови вештини, научете некој нов програмски јазик, научете некаква друга IT вештина, научете можеби некакво било какво друго, значи друга активност за која има онлайн курсеви, навистина може да тоа да го направите и на тој начин ќе го пополните квалитетно времето. Е сега ревиветив тест. Ама наместо тест ви е поканил на прашање и дискусија. Имаме некои барем 15-20 минути, множи повеќе. Јас за вистина сакам на темата да ја чујам вашата, да ги чујам вашите размислувања. Ве гледам околу 40 на присутни и не мора, значи без проблем можете да тоа го правите на чат, но исто така можете ако сакате и аудио. Не мора видео, на вас оставам, но би сакал да ги чујам вашите мислења и колку сега сте повеќе свесни и дали сте свесни колку интернетот памти и колку во ова време на COVID треба да сме внимателни, затоа што интернетот се повеќе ќе не тера да користиме електронски средства. Дечки, што би рекле на англиски, the floor is yours, повелете, сигурен сум дека некој од вас ќе е доволно храбар, за да можеме да продискутираме на темата. Ако неке треба ви дам тест, па сега, како да ви обяснам? Бирете. Може да ве прозивам вака рандом, ако да се чувствувате баш како на школа. Да, значи да, ти благодарам Дори, значи точно The Social Dilemma, еден прекрасен документарец кој е навистина поврзан со темата. Може некој од вас веќе го погледнал, но
во ова време препорачувам, не е воопшто долг и можете да го погледнете, на вистина одлично ќе ви дојде на тема. Дали ќе може нешто се надоврзам? Слободно. Јас сум Михајло Пупин, школото. Би сакал да прашам за вчерашните, или дел вчерашните во Виена шо беа, како кажано, терористички напади. Во моментално во 20 минути беа шернувани буквално сите видеа од настаните што се случуваа. И дали на некој начин може тие споделувања кои што се откриваат местата на луѓето што ги снимале моментално терористите, кои што може да настрадат, како би можело тоа да се сопре? Например, да се шири таа вест на сите држави во светот. Како би можело тоа да се оствари? Јас ми се допаѓа примерот, не сакав намерно да го ставам во темата, меѓутоа сега ќе мора да го подискутираме. Има повеќе проблеми на тој аспект, на споделувањето на видеата. Дури повеќето од вас може би го забележа, имаше и официјална изјава, фактот дека споделувањето на видеата во една таква ситуација е голем ризик за сите. Зошто? Затоа што ако вие, како што вие споделувате, нели како сведок на еден таков непријатен настан, така може и другата страна да нели ги следи социјалните медиуми и да виде, па така ги изразувате ризик, се изразувате себе си, бидејќи сепак сакате да кул снимка да направите, од друга страна ја издавате позицијата на полицијата, од трета страна предизвикувате многу непријатно чувство на хаос и беспомошност кое е можеби премногу експонирано на интернет мрежата. Затоа што не постои драстична контрола на такви, не секогаш постои драстична контрола на такви непријатни видеа, а тие се достапни за голем број на луѓе и на голем број на млади луѓе. Сега, знаете, постои старосна граница кога смее да имате Facebook и социјални медиуми и знаеме дека повеќето од вас тоа не секогаш го почитуваат. Не верувам дека сите од вие почекавте да напуните 16 години за да имате Facebook или 14 години за да имате Instagram или како иде. Така да треба да бидеме свесни дека таквиот тип на споделување на непријатни настани на социјалните медиуми има многу лош импакт врз општеството и предизвикува непосакуван страф и непријатност. Од друга страна се поставуваат некои чудни, јас видов некои чудни коментари и јас дел од нив ми се онака реални. Значи вие да седите да снимате минути од тарасата, а доле на паѓачот да не фрлите пар столчиња од горе надолу. Мислам, можеби нели многу сериозно сте настроени кон исто. Така да мора, значи мора младите луѓе мора да внимаваат да тоа него, значи тоа да него прават и да се свесни за ризиците. Може би најстрашно од сите тие видеа беше видеото кога девојчето од тараса снима. Значи не од тараса, него од прозор го снимала, значи тоа е едно од најстрашните видеа, потоа беше маркирано како unsafe и дел и Facebook го тргна. Додека пред неа доле на плоштадот буквално е пресметката и летаат куршуми на сите страни и дури кога таткото примети што се случува, влезе во собата и нели ја грабни и ја легна на земја и тоа се гледа на снимката. Значи, она стоеше сама пред стаклен прозор, со телефон и снимаше одно време, додека доле нели се случува престрелка и куршуми летаат на сите страни. Значи, прво може да летне залутан куршум, меѓутоа, самото тоа што во текот на пресметката, нели ке се случи да видите дека некој ве снима, природно може да изреагирате и нели пар куршуми може да бидат и директно насочени кон неа. И некако тоа, сите што снима и дава некакви такви ексклузивни видеа, несвесно се изложува на тој ризик по своето здравје или по здравјето на своите околу нив, бидејќи нели вие никогаш не сте скрос сам и не сте спремни, не сте опремени да ете тоа може да го правите. Треба да го ставите тоа на професионалците или на може би на новинарите кои се поискусни, кои поседуваат алатки и технологии со кои ќе може да бидат и може би заштитени. Дополнително нели во една таква акција не сакате да ја оддавате позицијата на полицијата чија главна цел е да ви помогне и да ве заштити во такви ситуации. Така да се слагам дека беше, значи тие 20-30 минути, додека не пристигна и официјалните информации, сите тие работи беа навистина непријатни и навистина
беа преплавени сите социјални медиуми и токму затоа дел од моите препораки се дека некогаш дечки треба да знаете и да одите офлайн. Значи не е убаво да сте 24/7 на социјални медиуми, не е убаво во 23 часот едноставно ставите го телефонот да не ви стигаат нотификации, да не ви доаѓаат некакви различни препорачани нели содржини. За да сепак одреден дел од времето вие бидете сепак изолирани од едни такви масивни напливи на информации кои за жал вчера беа пример, беа многу непријатни и многу негативни. Нормално, додадете на тоа, сега ми простори таа идеја дека додадете на тој фактор што потоа луѓето ги осудуваат останатите луѓе по некои категории кои не секогаш се директно поврзани, па потоа имате религиски проблеми, имате социјални проблеми и така натака, па почнуваат лажни вести, несакани информации, нели, што било целта на нападот, како бил нападот, кој било луѓето, колку би имало загинати, што било поентата и така натака, а всушност на крајот на денот се сведува на едно нешто што се нарекува тероризам и за тоа не постојат правила и не постојат објаснување зошто се случува. Други хабри дечки да кажат нешто. Чим нема? Значи, одиме со тест. Прво прашање. Дали имате Facebook? Односно, ако некој нема Facebook у групава, да пише. Имаме сите. Добро. Да некој има два Facebook? Нема. Михаела има два Facebook. Окей, прашањето е зошто имате два Facebook? Едниот Facebook е тоа што сте вие, другиот Facebook е некоја личност која вие сакате да бидете. Или може би едниот е за обшта популација, другиот е за вашите ограничен број на пријатели. Океј, второ прашање. Колку сати можете без интернет? Пред да почнете да се чувствувате непријатно. 1 час, 3 часа, ден, недела. Ако може немам два дена училиштето зададено, можам и цел ден. Аха. 2 дена, добро. Има ли некој што се чувствува до една недела? Дали може би некој се чувствува последен час загрозен? Аха, најмногу 5 часа. Добро, добро, интересно. Може би ден, добро. Значи, просекот е околу ден, вака како што гледаме. Што правите? Што би правиле во... Еве, да, веќе гледам, Дори почна... на тоа, на кои се активностите кои ги правиле додека немате интернет? Еве за тој еден ден. Па буквално било каква занимација, не знам, читање книга, не знам, правење нешто по дома, чисто колку да го тргнеме паметот од технологија. Епа дечки, вака да се побориме. Овде сте 40 души, ама имаме и наставници нешто, имаме молекуација, да се наговориме, дека секој од вас еднаш неделно ке пешачи до водно. Не мора по планинските патишта, доволно е она по асфалт. Онака, кул. Станувате околу 10 недела, одите пешачите, дока и 13 часот сте дома назад, сте испешачили пешки, сте си направили малце муабет, сте носили маски малку, сте били на по метар, 3/4 и сте спортували.
Тоа не е лоша идеја. Ја, будуќе, морам да ви откам една тајна, за жал не ја правиме во изминатиот период со Марко. Меѓутоа, редовно одевме на тој Марко што го видовте на сликата, и што не знам дали го препознавте до душа, од која беше Google. Ако некој сака да, да ја вратиме нас за презентацијата, да видите подетално, меѓутоа, редовно одевме секоја недела на водно пешки и мораме да признаеме дека многу беше кул фактот што одењето поради тоа што Марко е популарен, на вистина беше по-долго траен процес, затоа што процесот бевме секога сретнати од семејства или друштва на луѓе кои вика не можам веќе, затоа што многу е тешко качувањето на водно, но откако се договорија да се сликаат со Марко горе, без проблем се искачија на водно и беа спремни секоја недела да дојдат на водно до врвот за да се сликаат со Марко. Така да треба да најдете мотивација и треба да најдете начин како што повеќе да бидете активни, затоа што тоа особено е важно во оваа ваша возраст. Јас малку луѓе знаат дека сум хроничен алкохолик, значи одам многу, одам 10 километри дневно. Пешачам низ градов 10 километри дневно и оцем ако не морам ради опремата што ја носам во возилото, ако не морам воопшто не би го мрднал возилото и од центар до аеродром пешки ми е сосема окей, па потоа нели кратка кафе пауза и потоа пак назад пешки до центар. Така да. Ако може да се доврзам само на прашањето, вие направивме еден интересен експеримент ова лето. Замоливме тројца млади луѓе, средношколци и студенти да поминат еден цел ден без било каква технологија. Без телефон, без компјутер, без телевизија. Значи, се одно што е дигитална технологија што користат. Интересно е што сите тројца успеа да издржат цел ден и најчестата активност која правеле за да се занимаваат и да не мислат на тоа е пешачење, шетање и готвење. Така што се поклопува со делот од говорите, тоа е најчеста активност, издржаа сите и што е најинтересно, сите рекоја најмногу им фалел телефонот. И прво што направила кога уклучила телефон било Инстаграм. Ние ги прашавме за Фейсбук, еве присутни тука, дали имат може би Инстаграм, пошто вака гледам поинтересно е за средношколците и студентите, такво социјална мрежа. Сите имаат Инстаграм тука. Еве, ке ги прашам, еве, нека кажат, ако некој нема, ама сите имаат. Јас би се сложил со тоа. Јас имам Инстаграм само затоа што сакам да постирам убавини. Работи што и места во држава кои се многу кул, каде што можеш да отидеш, не се секогаш во или урбаната средина, или пак начин, и ако некогаш го погледнете мојот Инстаграм профил, ќе видите дека на вистина се секогаш само убавени и, нели, да речеме, лезецки работи. Така да, знам многу луѓе кои тоа го прават, јас знам многу луѓе кои професионални фотографи, кои всушност своите, да речеме, традиционални презентации и изложби ги преместија на Инстаграм и секој дневно постираат супер кул фотки на Инстаграм. И да, тоа е супер. И веројатно, ако треба да го направам предизвиков, еден ден да издржам без технологија, веројатно, главно ќе ми фали телефонот, не како телефон, него тоа што сега новите телефони се секогаш нели и камера, со која може да ги фатите и да ги сликнете убавините, например, додека сте некаде во природа. Така да, да, не ми треба, не дека некој ќе ме побара на телефон, се случувало по недела дена никој да не ми зазвани на телефон, но можноста да можам да сликнам и можноста може би таа кул слика да ја објавам на Инстаграм, затоа што моментот, макар и тоа е нели моменталното кафе кое дома сте си го направиле или моменталната храна што сте сготвиле и слично, на вистина мислам дека без тоа не би може. И нормално личните обврски, нели случните професионални обврски кои ме предизвикуваат да сум сепак достапен 24/7. Така да тоа е нешто што ради работата не можам да го оставам, меѓутоа да се слагам, секој од вас треба да проба. У последно време морам да признам дека од тоа што го гледам по социјалните медиуми, голем дел на млади луѓе баш тоа го прават, одат на различни планински и други интересни места за време на викенди и буквално тие неколку часа или ден, ден и пол го прават да шетаат, дискутираат, едноставно се офлайн. Тоа е многу, многу, многу добро. Исто како и тоа на што признаваме е многу кул, cool, е на моментот да седнете и
ден, ден и пол стриктно се фокусирате и да прочитате некоја добра книга. Се согласувам. Мене ме интересира Валерија, бидејќи изјави дека нема Инстаграм. Дали до сега била предизвикана или размислувала да отвори Инстаграм и зошто не е отворила Инстаграм? Јас имав Инстаграм до минатиот декември 2019 година, но потоа го избришав бидејќи сакав повеќе да се фокусирам на животот надвор од социјалните мрежи. И сега моментално имам само месенџер кој што ми е потребен за училиште, за комуницирање со пријателите и само Вибер. И друго не ми е потребно. Добро, супер. Јас може би треба да ви кажам како јас функционирам со социјалните мрежи, тоа е многу специфично. Немам месенџер. Користам Facebook исклучиво на компјутер. Затоа што два пати до сега го направив грешка, да инсталирам месенџер на телефон и сфатив дека бројот на луѓе и пријатели кои го имам низ различните временски зони, толку често ќе ми поставуваат прашања, бидејќи ја знаат дека сум онлайн, а не ќе бидам онлайн многу, што едноставно нема да можам никако да имам време и тоа едноставно ќе ме деконцентрира. Но затоа, например, имам Viber само на телефон и тоа е основната алатка за voice, audio and chat комуникација и со колегите, и со пријателите. А другите две социјални мрежи, нели Twitter и Instagram, тие се потреба, меѓутоа таму имате контрола затоа што можете едноставно се одјавите. Instagram се најавувам само кога постирам убавини, а на Twitter можам да селектирам едноставно кога ќе постирам и дали ќе одговорам и кога ќе одговарам. Дополнително и двете апликации ги имам тотално стајано на она silent notification, значи на мобилниот телефон уопште не се пријавуваат нивните нотификации, едноставно кога јас сакам и кога ја отворам апликацијата, гледам што се случува. И морам да кажам дека од кога тоа го направив со нотификациите, имам барем 2 до 3 часа повеќе време за други активности у денот отколку манијачно следење на социјалните мрежи што се коментира и што се случува. До некаде мора да признам дека дел од овој проблем е така наречен глад за информации. Значи, јас сакам да сум информиран за случувањето околу мене, случувањето во држава, случувањето во светот. И за жал или за среќа, многу е тешко тоа да го направите ако не следите социјални медиуми и ако не читате постојано. И не сте овој онлайн. Значи, нели тајманот на Facebook, тајманот на Instagram, на некој начин ја одсликува состојбата во светот и состојбата во држава. И тоа е најбрзиот начин да ги дознаете информациите, меѓутоа на тој начин несвесно вие се доведувате во ситуација да сакате постојано да зирнете дали има нешто ново и на тоа да губите на вистина премногу време. И тоа за вашата возрасна категорија, каде што нери учењето одзема значителен дел од тоа и има значително влијание, особено сега кога повеќето од вас тоа го прават онлайн, ве предизвикува да едноставно не можете да се сконцентрирате. Па затоа го имаме овој проблем, мислам дека го имате овој проблем и мислам дека го имаме овој проблем. И јас сум на вашата страна дека професорите тешко можат да ви го задржат вниманието на онлайн предавање, затоа што вие сте всушност паралелно бомбардирани со милион нотификации од нели социјалните медиуми и вашите нормални активности, а не можете да ги исклучите едното или другото, затоа што повеќето од вас следат настава на телефон. Па нели не можете да исклучите на телефон да немате Инстаграм, а да бидете на настава и обратно. Меѓутоа треба да најдете, повеќето од вас тука го кажувате примерот и треба да најдете време како дел од вашето време ќе го поминете онлайн, а меѓутоа поголем дел ќе го користите да бидете офлайн и да правите социјални активности и работи кои ќе ви помогнат да се дружите. Јас не можам, ја ќе го кажам ова, можеби ќе ми се налутите на при крајот, меѓутоа јас навистина не можам да го разберам одењето во кафич, седувањето на 5-6 луѓе на маса, порачувањето на некаква пијачка и потоа у наредниот процес сите шесторица ги зваат телефоните и да се допишуваат меѓу себе преку некој месенџер. Тогаш мислам дека многу работи се грешни во таа сцена и во таа слика и дека навистина тоа не треба да биде. Значи дури со некои од колегите и со некои од пријателите имаме правило дека кога ќе седнеме во кафич, уживаме во кафето и во дискусијата меѓу нас и телефоните остануваат во ранец. Оцем ако не е нешто не гори, не дај Боже, и добиете телефонски повик дека нешто е ултраитно, едноставно не
Многу користите тоа, бидејќи тоа ви го влекува вниманието и со луѓето со кои комуницирате таму и не фере кон нив, затоа што може би некој друг на социјалните медиуми ве во моментот ви пишува и вие сте фокусирани повеќе на тоа, отколку на тоа што сте одвоили од вашето драгоцено време да бидете присутни физички со некој. Сеја, ома, оценката ми падна на 2 минус, да ти кажам, Моника, со оваа изјава, ама, окей. Имаме уште време, малку побор за поебазијата, бидејќи сметам дека за вас е поважно да имаме одредена комуникација. Може слободно да дискутираме на темава и на некои други работи кои ги сметате дека може да дискутирате. Некој од вас, не знам, тоа не направив анкета, дали дело присутните тука ме познаваат од преходно. Нешто пробав да видам од имињава, ама не баш успеав, затоа што повеќе страни се. Меѓутоа, тие што ме познаваат, знаат дека генерално секогаш се трудам на вас младите да ви дадам насоки и искуства со цел да бидете многу поуспешни, да го пребродите. Сметам дека ова што моментално се случува и ова... фала, Бера, од милион IT ивенти. Милион е така голем број, Берат, меѓутоа да. Значи... треба вакви работи да се случуваат и треба. Јас на вистина би сакал, и може би тоа идеја за наредна година, меѓутоа за наредна година вашата оваа недела на борба со лажните вести и оваа писменост, може би треба да се насочи кон тоа некој од вас да проба со работка, со може би поискусни, меѓутоа он да биде презентер и да проба како да биде од младите за младите и некој од вас да биде храбар и во ваков вебинар да проба да каже што се случува и како мисли дека тие активности треба да се сменат. Јас сум држал ваков вебинари за меди во бизнис заедница, видовте во дело презентациите, дело слайдовите се таму земени, меѓутоа се обидов да офатам и теми кои за вас ги сметам дека се интересни, како што, например, знам дека ви е интересно вашата желба да ги надмудрите професорите во онлайн наставата со најразлични дополнителни активности и за тоа и за вашата инвентивност од секогаш сум сигурен дека можете и затоа кажувам дека не можеме ние со младината да се бориме и да сакаме да ги воведеме во некои фиксни правила, треба да оставиме они да го диктираат темпото и затоа сметам дека професорите треба да се потрудат повеќе да ви дадат ваша шанса да се изразите. Јас што се однесува до мене, ја би сакал секој од вас е во некој наредните недели, барем еднаш неделно, да проба и да застане на оваа страна, на страната на, да речеме, професорот, на предавачот, на човек што трябва да вебинар, да подготви презентација, да подготви нешто што е од неговата област, нешто што секој дневно го гледа и да ги искаже ставовите на вас младите луѓе. Има прилика лани да работам со тим на млади луѓе кои направија, може да се слушнале, апликација за мобилна апликација Победија на Нуницев предизвик. И многу интересна нивната приказна, за жал поради обврските и терминов нема прилика некој нив да го поканам денеска да биде ко-хост на нештово, меѓутоа тоа може го направиме. Ќе свадите како тим на млади луѓе, како тега овде, тоа вие сте тука во огромен број, на една работилница за 3D принтање пред многу години на Финки, одлучија, се сретнаа таму прв пат, работија еден викенд како тим, и потоа истите дојдоа со идеја на напревар на Уницев, поминаа како најдобри во Македонија, потоа победија и на светско ниво. А некој од вас веќе слушнавте дека новата генерација на такви предизвици исто така е многу успешна, па видовте исто тим на млади луѓе кои прават колички, кои се движат со очи, додатоци за екстремитети за луѓе кои немаат, сензори, менија за луѓе со проблем со вид и така натака. Така да јас сметам дека кај вас младите иднината и ние сме само катализатори, ние треба малку постарите од вас да ви дадеме, како да кажам, да бидеме тие што ќе ви ги створат условите и ќе ви ги дадат сите можности да го правите тоа и затоа треба да бидете свесни за овие активности на интернет. Јас кажувам, интернет може да се користи и општо комуникацијата преку онлайн може да се користи за многу добро,
Меѓутоа, многу лесно може да се искористи за нешто непосакано и немојте да го правите на интернет тоа што не сакате вас да ви го прават. Значи, ако вие не сакате за вас да се објавуваат слики, ако вие не сакате за вас да се пишуваат коментари, немојте истото да го правите над кон другите. Затоа што работите на интернет се многу нели јинг-јанг, односно кога тогаш работите ќе се променат и вие ќе бидете предмет на една иста таква непријатна ситуација како што можеби преходно сте го направили. А факт е дека комуникацијата и достапноста на интернет ни дава многу шанси и токму затоа треба да ги искористиме.